Јас очекувам во овие два месеци да продолжиме да испорачаме прво во делот на реформите со конкретни примери, меѓутоа и да ги завршиме двата да ги завршиме двата пакета кои што остана, односно е пакетот на безбедносни служби и законот за јавно обвинителство. Генерално, ова е пресекот. Јас мислам дека без никакви компромиси Република Северна Македонија заслужува повеќе од било когаш и повеќе од било кој да започне овој процес. Ние не бараме утре да станеме членка на Европската Унија, така да аргументите на Франција дека Европа треба прво да се продлабочи пред да се прошири, ние го објаснуваме со фактот дека ние не бараме утре да влеземе во Европската Унија. Ние сметаме додека Западниот Балкан се подготвува за членство, Европската Унија има време да се продлабочи.